За годинава да се изгради првата современа регионална депонија во државата за источниот и североисточниот регион, треба да се донесе одлука за формирање на јавното меѓурегионално предпријатие за управување со отпадот со име Екоисток Североисток и со седиште во општина Свети Николе. Во моментов тече постапка за избор на компанија која ќе го врши надзорот над работите и по завршување на постапката ќе започнат да се изведуваат работите на терен, информира Живка Михајлова.